Правниот факултет со седиште во Кочани е основан во 2007 година како редовна членка на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Од неговото основање досега дипломираа и произлегоа голем број високообразовани академски граѓани. Но денеска за прв пат во историјата на постоењето на Правниот факултет во Кочани дипломираше и студент од ромска националност. Јалчан Неџипов дипломираше на Правниот факултет во Кочани на насоката јавна администрација, за која според Европскиот кредит трансфер систем се потребни вкупно 180 кредити. Имав цел во животот и таа цел денес ќе ја остварам и ќе се стремам кон останатите цели. Значи, секој човек би требал да сака, ако сака, ако има желба, ќе си го заврши своето образование. Јас сум горд што си го завршив своето високо образование и ќе се стремам кон втората цел, односно да си тражам вработување. Дипломирав на јавна администрација со 180 кредити. Доколку се вработам, се надевам и сакам да продолжам на постдипломски на јавна администрација. Дипломската ја изработив кај професор доктор Војо Беловски. Темата ми е социјална заштита во единиците на локалната самоуправа со општ осврт на функционирање на општина Кочани. Значи, стриктно програмата за социјалната заштита на општина Кочани. Во истражувањето има доста што ми помагаа, значи, преку социјалните работници во социјалното, преку локалната самоуправа, вработените во локалната самоуправа, ја изработив сам дипломската работа. Тоа е. Процентот на високообразовани граѓани од ромска националност на подрачјето на општина Кочани е на релативно ниско ниво, а дипломирањето на Јалчан Неџипов покажува дека оној кој има љубов кон науката може да ги постигне и да ги реализира своите замисли и да се вброи во високообразовани.